Dobro, završila voda. 23 za. Ne molim, da li ima protiv? Šest. Ne molim, da li ima uzdržani? Nema. Констатирам дека одлуката за измена на распоредот и за проширување на средствата во буџетот на град Скопје за 2012 година е донесена. Минуваме на четвртата процедурално, повелете господине Давчевски. Почитувам председателе, и јас броев и мислам дека не е точна бројката која што беше соопштена од службите, барам поединечно глас. Молам поддршка од советника. Во ред. Ќе одиме на поединечно гласање. Процедурално, господја Дапинка Сатова. Барам пауза од 10 минути. Значи... Значи... Колеги! Колеги! Координаторот има право да побара, бидејќи не сме во сред гласање. Не сме во сред гласање. А јас ви гарантирам, ке дадам 10 минути пауза и слободно останете и збројте дека има 24, дека и грешка беше направена ова гласање, не 23. Зашто гласа и други мимо со нас ги броја. Ако сте сигурна, ке го завршите гласање. Господја Куновска, кога барате пауза, во истиот момент ја имате. Дали 5 минути, 10, 15, не ме терете да ви го... Не сме ни почнати. Уште ги чекам листите за поединечно гласање. Ве молам. Значи, немојте да правите од се драми, нема потреба. 10 минути бара координатор, јас сум тука. 10 минути почнуваме. Почитувана председателка, завршете го гласањето како што секогаш до сега сте го правиле тоа. Доколку сте сигурна дека во салата има 24 кои што гласаат, не гледам никаква причина тоа да не го направите во овој момент. Дури и на секој присутен во салата му е јасно дека господја Дафинка Саздова, како координатор, бара пауза за да се обезбеди 24 луѓе. Затоа, како секогаш до сега, завршете го гласањето и потоа можете да одите на пауза колку сакате. Господја Дафинка, повелете ми е барате пауза. Да. Почитувана председателка, согласно со... Согласно со деловникот, имам право да побарам пауза. И не гледам зошто опозицијата сака да направи драма од сето ова. И впрочем, не е почнато се уште гласањето. Благодарам. Ве молам 10 минути пауза. Процедурално, како е? Немојте да давате пауза, процедурално. Како не е почнато гласањето, ова на завршено гласање, па ја се собрала. Како не е почнато гласањето кога заврши гласањето, вие констатирате, а ја се сомневам во тоа. Значи, треба да се задаже за тоа. Во сред гласање се слушувате. А зошто пауза? Зошто пауза? Зошто пауза? После гласањето, да. Гласањето е на средите. Гласањето е на средина. Председател констатира дека во тоа е на средина гласањето. Во сред гласање сме така. Со четворица нека биде. Ја велам дека не се 23, дека беа 24. Зашто го деробира за човек? 24. А не 23. Сакам прецизно точност. Не е важно со колку се носи. Важно дека се на 7 гласи. Дека се сомнева во гласањето.